По многуто обиди и преговори за обединување на опозицијските партии на албанците, ДРДП, Унитети и НДП денеска подпишаа договор за заеднички настап на изборите закажани за 11 декември. Председателот на ДРДП, Зијадин Сила, истакна дека оваа коалиција е надеж за албанците во Македонија. Ова коалиција, ако освои пратенички места, нема да биде дел од никаква влада без претходно исполнување на условите предвидени во нашата политичка платформа. За нас е многу важно да дефинираме што сакаме и воопшто не ни интересира што другите ќе ни дадат или одземат. Лидерот на партијата Унитети, Гзи Мострени, изјави дека нивната коалиција е отворена за соработка со другите политички партии, освен со оние кои што досега беа представени во собранието. Ова предизборна коалиција не е за наше добро, туку за доброто на народот. Предизборна коалиција подразбира заеднички листи, нашите листи на сите оние кои ќе ни се приклучат, без разлика дали се политички партии или пак невладини сдруженија ќе бидат заеднички. Функционирањето на пратениците ќе биде поефикасно на ваков начин, односно со предизборните листи, отколку со коалицирање по изборите. За лидерот на НДП Весел Мемеди, целта на овој чекор е враќање на демократијата во Македонија. Важно е ние, но и сите други политички партии да дадеме максимум за да се грижиме за државата, државните институции, за владењето на правото, во ниту еден случај не треба и нема да се бориме за власт. Меѓу точките од платформата на оваа предизборна коалиција на албанските вонпарламентарни партии е и целосна рамноправност за албанците. Тие предлагаат една од трите најважни државни функции да им припаѓа на албанците – пропорционално да се дели државниот буџет, евроатлантска интеграција и друго. Инаку од движењето БЕСА, коментирајќи го договорот на ДРДП, НДП и Унитети, истакнаа дека досега нивното движење не е во коалиција со ниту еден политички субјект, освен со НДП, чиј лидер е Фадил Зенделиев.